Во вчерашната акција, спроведена во Тетово, се контролирале мотоцикли. Откриени се 20 прекршоци. Осумина мотоциклисти управувале без заштитна кацига, седум без дозвола, двајца без регистрација, исто толку со несоодветна дозвола, додека еден позајмил мотоцикал од друго лице. На 12 од прекршителите изготвени им се платни налози, а на осум покани за наплата на глоба, која, зависно од видот на прекршокот, се движи од 35 евра за неносење на кацига до 500 евра за управување мотоцикал кој е нерегистриран. Во вториот дел од вчерашната акција контролирана е брзината на движење. Откриени биле вкупно 18 прекршоци, од кои 11 пречекорување во населено место од 10 до 30 километри на час, три над 30 километри на час и четири пречекорувања надвор од населено место до 30 километри. Овие прекршоци санкционирани се со три платни налози, 14 покани за наплата на глоба и една писмена опомена. Во вчерашните активности исто така констатирани се и 10 други видови сообраќајни прекршоци. Во делот на сообраќајот, полицијата со информација и за инцидент кој се случил вчера околу 13 часот и 30 минути во сепарација во атерот на Тетовски Копачин дол, сопственост на жител на Глоѓи. Камион влекач со полуприколка, кој бил паркиран во сепарацијата за да се товари со песок, наеднаш започнал да се движи надолу и удрил во друг камион влекач, а потоа и во машина за сечење камени блокови, која не била во функција. Од удирањето причинета е значителна материјална штета. Нема повредени лица, а увидот кој започнал вчера продолжи и во текот на денот.